Почитувани средства за јавно информирање, почитувани сограѓани на општина Центар, денеска се наоѓаме во градинката Кочо Рацин, поточно во клонот Панорама, каде што официјално започнува со монтирање на топловодните пумпи, кои што треба да го заменат начинот на кој што досега се загреваше градинката, односно клонот Панорама. Се загреваше на мазут, тоест на нафта, и беше еден од загадувачите на територија на општина Центар, и ние со помош на владата и како општина успеавме да го промениме начинот на затоплување и разладување, пред се со поставување на осум кливи и инвертори кои што веќе се во функција, но со поставување на топловодните пумпи целосно ќе биде направен нов систем за ладење и греење, кој што ќе придонесе за подобри услови пред се за децата кои што престојуваат тука, но и воедно ќе помогне за подобра животна средина. Со ова ги елиминиравме сите загадувачи на територија на општина Центар, кои што досега користеа дали огревно дрво или користеа мазут или нафта. Веќе на територија на општина Центар сите институции кои што се под ингеренција на општина Центар се загреваат на начини кои што не придонесуваат во загадувањето, напротив, придонесуваат во подобрување на животната средина. Ова е најмодерен начин на загревање и ладење. Прв пат инсталираме вакви системи во нашите детски градинки, односно во нашите институции, и ова е прв ваков систем кој што инсталиран на територија на општина Центар, град Скопје, па и пошироко во нашата држава. Се надевам дека овој тренд ќе продолжи да се следи и во други институции, се со цел да придонесеме во заштеда и на финансиски средства, но и за подобрување на животната средина, а и на децата да им овозможиме места каде што ќе се загреваат, односно ќе престојуваат во топли и убави средини и простори. Благодарам.